Владислав Станковиќ, Владислав Ли. Почитуван министер, најпрво сакам да го изразам моето почитување кон вашата работа и напорите што ги вложувате за унапредување на безбедноста во нашата држава. Пиши Македонија, бе. Нашата земја. Вашето лидерство и посветеност кон законитоста се од клучно значење за довербата на граѓаните во институциите. Сепак, сакам да укажам на сериозен проблем што за жал го нарушува угледот на министерството. Според одредени информации, некои припадници на МВР работат нечесно и повеќе од 7 години се инволвирани во нелегални активности, вклучително и заштита на дилери или други директно учество во продажба на дрога. Така е. Ова не само што ја поткопува борбата против криминалот, туку ја загрозува безбедноста на граѓаните во Битола. Верувам дека вашата посветеност на законитоста и правдата нема да дозволи вакви поединци да ја нарушуваат репутацијата на институцијата. Граѓаните очекуваат одлучни чекори против ваквите случаи и јас сум убеден дека под ваше водство ќе се преземат соодветни мерки за искоренување на оваа појава. Еве го. Ова е потпретседател нешто на ОКО Битола. Ова е тој што пишува кај Панче Тошковски дека некој у полицијата дилал дрога. Па изгледа конкуренција. И денеска го уапсиле него за дилање дрога. Со кокаин. Со кокаин. Уапсен затоа што ја кодошол конкуренцијата. Овие се сите од општински комитет. Овие се екипата на овој, како се вика, на Пеце Милевски, пратеник. Е, сега тој уапсениот е овдека од лево кон десно второ. Кинез. Кинезо. Добро, ај пушти се да видиме овој Кинезо со Христијан да видиме. Така. Кинезо со Сајкота. Со пратеничката. Со пратеничката. Со градоначалникот. Со Пецета Милевски, ете го, и со Христијан таму десно.